Белорускиот председател Александар Лукашенко ги засили напорите за повторно воспоставување на контрола врз улиците низ земјата по 10-дневните протести, кои започнаа по изборите на 9 август. Лукашенко соопшти дека издал наредба за задушување на протестите во престолнината Минск, додека лидерите на Европската Унија на виртуелниот самит одлучија за воведување санкции против Белорусија. Руководители западных государств предлагают нам переговоры, разговоры, а в это время продолжают гнуть свою линию. Мы тоже это видим, понимаем, но не воспринимаем. Я хочу, чтобы это они услышали. Во заклучоците објавени по видео самитот се наведува дека Европската Унија не ги признава председателските избори, дека Унијата е со народот на Белорусија и ги повикува белоруските власти да изнедат начин за излез од кризата без насилство и со сеопфатен национален диалог. The people of Belarus deserve better. They deserve the democratic right to choose their leaders and shape their future. Предходно опозицијската кандидатка Светлана Тихановскаја, која тврди дека и била украдена победата на изборите, од Литванија ги повика европските лидери да го подржат будењето на Белорусија. People who went out to defend their vote in the streets of their cities all across Belarus were brutally beaten, imprisoned and tortured by the regime desperately clinging onto power. Hundreds were injured. At least two people lost their lives. This is taking place right now in the middle of Europe. Според западните медиумски екипи во Минск веќе е видлив различниот пристап на безбедносните служби кон протестите. Поставени се контролни пунктови на неколку клучни точки во градот, меѓу кои пред влезот во државната телевизија, а штрајковите на работниците во државните фабрики беа обструирани од полицијата.